Почитуван председателе на собранието, почитувани дами и господа пратеници, представнички и представници на владата, дами и господа, почитувани екселенции. Длабоко човечка должност е да се крене гласот против злокобниот режим кој уби милиони луѓе со глад. Пред 90 години Сталин, диктаторот на државата која во тоа време се викаше Советски сојуз, издаде наредба за систематско и масовно изгладнување на една цела нација. Изгладнување до смрт. Украинската нација тогаш беше исправена пред изборот да се покори или да биде уништена. За само две години, 32-та и 33-та година, монструозната операција Гладомор на украински Голодомор уби најмалку 4 милиони луѓе. Тоа е значаен успех за еден таков режим, не? Во просек тоа се 5.500 души секој ден. Но тоа не беше доволно за диктаторот Сталин. Тој реши да се пресмета со интелектуалците, со селаните, да се пресмета со наставниците, со наставниот кадар, со уметниците. Тој реши да се пресмета со лидерите во заедниците, свештениците, православните свештеници. Тие беа раселувани низ Источна Европа, тие беа затварани, прогонувани, некои беа подложени на тортура и на и беа некои беа стрелани. И секако режимот го даде најдоброто од себе, иронично најдоброто, за да го скрши духот и да ја уништи идејата за слобода во срцата на луѓето. Студено и систематски брутално. Замислите како секој ден пред вашите очи исчезнува по едно градче од вашата држава. Како се гасат животите и исчезнуваат деца од градинките и училиштата, родилки од породилиштата, мажи и жени од улиците, од работните места, од домовите. Само замислете го тоа. Замислете во една од најголемите житници на светот, за да се истреби таа нација што живее таму, беше забранета токму храната. Целата нација, која и тогаш и сега беше позната по изобилство од храна, беше подложена на терор и изгладнување до смрт. Мора да го повториме тоа повеќе пати за да се запомни. Гладта беше оружје во рацете на геноцидниот режим, кој им ја одземаше храната од, буквално од рацете на децата, ја одземаше храната од полиците во домовите на луѓето. И тоа не беше доволно, туку селата ги опколија со војска и полиција, за да нема движење и да нема манифестација на солидарност. Градовите останаа без трошка храна, луѓето умираа и по улиците. Можеме да ги видиме фотографските записи од тоа време. Системот убиваше. Системот. Милиони луѓе со глад. Причина? Затоа што се украинци. 90 години подоцна, сегашниот диктатор на истата држава, која сега го носи називот Русија, тргна во освојувачка војна со истата цел. Да ја покори Украина или да ја уништи. На 24. ноември, тоа е денеска, се навршуваат 10 месеци од почетокот на целосната воена агресија против Украина. Соочена со херојскиот отпор на храбрите украинци и украинки, руската солдатеска ги компензира секојдневните понижувачки порази на војното поле со грозоморни воени злосторства. Путин доследно ги следи стапките на својот учител Сталин. И заедно со своите послушници и соучесници во злосторствата против човештвото спроведува нов геноцид против украинската нација. Цивилите, меѓу кои и илјадници деца, жени, невооружени мажи, возрастни лица, се подложени на непрекинато и неселективно бомбардирање. Војската и платеничките паравојски, вооружени до заби, фрустрирани од собствената неспособност и кукавичлук, уште од првите часови на инвазијата убиваат цивили, силуваат жени и деца.
ги подложуваат на зверска тортура, ги ограбуваат нивните домови, ја уништуваат инфраструктурата и го крадат украинското жито, кое ја храни не само Украина, туку и светот. Пред 90 години сталинизмот тргна во крвав и подмолен поход против слободата и животот на милиони луѓе во Украина. Денес рашизмот на Путин се обидува да ја заврши крвавата мисија на суровиот режим, за која светот сакаше да верува дека е замината во мрачните истории и поглавија на историјата и толку. Геноцидот што пред 90 години го спроведе сталинистичкиот режим преку теророт со глад помина неказнето. Токму затоа што светот ги затвора очите пред злото што живее во Кремљ, се случува нов геноцид. Сега во овој момент, додека стоиме овде. Освен бруталната огнена сила на ракетните системи и артилеријата насочени против цивилите, гладта повторно е оружје со кое се служи рашистичкиот режим. Зошто? Причината остана иста и по 90 години, затоа што се украинци. Во пресрет на 8 март 2022 година, да подсетам, денот на жената, неполни две недели по почетокот на целосната инвазија на Русија против Украина, не заборавајте, инвазијата почна во февруари 2014-та, во Мариуполј згасна животот на 6-годишната Тањичка. Таа умре под урнатините на домот под неуморниот оган на руската артилерија. Умре од дехидрација покрај мртвото тело на својата мајка, која прва им подлегна на повредите од уривањето на нивниот дом. Малата Тања е една од безбројните цивилни жртви во геноцидната војна на Путин. Продолжение на крвавата мисија на Сталин, започната со гладоморот во 1932 година. Геноцидната војна што ја води Русија, негирањето на украинската нација, јазик и идентитет, анексијата на делови од територијата на суверената држава Украина и систематското спроведување на теророт против цивилното население, целосно го уриваат меѓународниот поредок. Војните за освојување на територии и претворање на енергенсите и храната во оружје сега се реалност во светот. Ако Путин и неговите партнери барем делумно успеат во своите злосторнички намери, и ако се излечат од одговорноста за геноцид за Украина втор во овие 90 години, светот кој го познаваме ќе потоне во заборав. Исправени сме пред новата мрачна реалност, секојдневни конфликти, нови жестоки воени жаришта и бранови на терористички напади. Нуклеарни закани, сајбер војни, глад, несигурности, брутални насилства на секаде во светот. Затоа, судбината на Украина е и судбина на светот. Светот сепак има шанса за поинаква иднина, но само ако ги препознае и осуди злосторствата и геноцидот во минатото и сегашноста. Без страф и без предрасуди. Дозволете ми во своје име како граѓанин на Македонија, на Северна Македонија, и како представник на Цивил, Центар за слобода, Организација за човекови права, од ова место да упатам апел до парламентарците на мојата земја, Северна Македонија, да го прогласат гладоморот за геноцид и да продолжат со благородната поддршка на украинската борба за слобода, за да не се повтори никогаш повеќе. Сакам да им изразам најдлабока почит и благодарност на сите украинки и украинци кои избраа слобода наместо покорување, по цена на неизмерни жртви и пред 90 години и сега. Все буде Украина. Слава Украјини! Thank you.